на неколку поединци во Министерството за внатрешни работи наназад неколку дена им текна една интересна идеја смените да може да ги префрли од постојните 12-24, 12-48 на работа по 8 часовно работно време во текот на еден ден. Од досегашните 12-13 смени месечно што патува и оде од дома до работа колегите полицајци, ќе мора од вчера, односно од денеска, веќе да планираат 21-22 смени да одат и да трошат малце повише пари. Не само што малце повише пари, него ќе мора да планираат да платата која ја заработуваат, ја даваат исклучиво само за патни трошоци, односно за гориво. Како пак да одат и заминуваат на работа на 8 часовно работно време од Гостивар до Ростуше или од Прилеп до Старавина. Значи, тие се места кои што се по 70-80 км далечени од местото на живење.